Основното јавно обвинителство во Струмица донесе наредба за спроведување истражна постапка против три лица од Струмица, двајца мажи и една жена, за кои постои основно сомнение дека како соизвршители сториле кривично дело убиство. Во попладнените часови на 5 јули на улицата Бетовенова во Струмица, по настанатата вербална расправија, тројцата осомничени лишиле од живот едно лице и со умисла го довеле во опасност животот на тројца други оштетени, стои во известувањето од јавното обвинителство. Според нив, расправијата започнала за паркинг место пред куќа, пошто сите тројца осомничени со ножеви му заделе повеќе убоди на сега починатиот. Тој паднал на земја и починал на лице место. Кога членовите на неговото семејство се обиделе да му помогнат на оштетениот, осомничените и нив ги нападнале, нанесувајќи им телесни повреди, убодни рани со нож, се вели во информацијата од јавното обвинителство. Вчера жителите од Турското маало беа шокирани од настанот и коментираа дека двете семејства биле во роднинска врска. Абе, роднини се, братучеди, од два браќи деца се тие, не се јабанџии, ама како виде, шо виде? Абе, од два браќа деца се. Судија на претходна постапка од Основниот суд во Струмица го прифати предлогот на надлежниот јавен обвинител и на тројцата осомничени синоќа им определи притвор во траење од 30 дена, со цел осомничените да не влијаат врз други сведоци во истрагата или пак да се дадат во бегство.